Почитувани министре, почитувани претставници на политичките партии, екселенцио, почитувани гости, пријатели, дозволете ми во име на амбасадата да кажам неколку збора. Драги Македонци, живееме во време кое сѐ помалку се фокусираме на домашните вредности. Време кое ни поставува многу ограничувања. Време во кое секојдневно некој негде се сели. Многу говориме за богатото минато и често забораваме дека сега е време да работиме во сегашноста, за и ние да бидеме дел од тоа богато минато. Македонците во Албанија имаат далеку поголеми слободи и човекови права отколку Македонците во некои соседни земји. Но тоа не е доволно. Затоа, постоењето на единствената македонска политичка партија во Република Албанија, како што е Македонската алијанса за европска интеграција, е од исклучителна важност за Македонците кои живеат и творат во оваа територија. Таа треба да биде главен генератор за натамошното подобрување не само на основните човекови права, и не само во одредени области во оваа држава, туку таа да биде генератор за нивно унапредување и, најважно, признавање на тие права на целата територија на Република Албанија. Со приматот единствена македонска политичка партија во оваа земја, Македонската алијанса за европска интеграција и сите останати македонски здруженија и организации имаат обврска, но и одговорност да ја промовираат богатата македонска култура, да ги промовираат и негуваат обичаите и традициите зачувани низ векови на оваа територија, во оваа земја, и да бидат глас на сите Македонци во Албанија. Само заедно има успех. Ќе ми дозволите на крај само да кажам дел од поранешниот конгресмен Елиот Енгел, кој изјави еднаш: „Ни за момент не помислувајте дека вашиот глас не се слуша. Вашето присуство прави разлика“, кој што денеска ве гледам со толкав број. На крај, само дозволете ми во име на амбасадата, посебно во име на амбасадорот Данчо Марковски, кој и покрај големата желба не можеше да биде дел од овој многу важен настан, да ви посакам успешна работа на овој четврти по ред конгрес со желба за уште поголеми успеси. Ви благодарам.